На 43-тиот меѓународен саем на мебел, опрема за домаќинства и јавни објекти, репроматеријали и машини за индустрија на мебел, Мебел 2017, кој беше отворен денеска и ќе трае до 26 март на Скопски саем, меѓу многобројните изложувачи од земјата и од странство, значајно место заземаат и неколку фирми од Кочани и регионот. Годинава за прв пат самостојно на површина од огромни 500 метри квадратни, доминантно место на значајната саемска манифестација во државата зазема кочански Јумис. Годинава Јумис навршува 25 години од постоење и направивме еден збир на целото тоа што досега е работено и сакавме да го прикажеме во оваа хала на 500 метри квадратни, како кујни, плочаст мебел, тапециран мебел, столици, маси, сето тоа на едно место да може да ги запознаеме нашите клиенти и идни купувачи. Се надевам да им објасниме, да им објасниме колку можеме околу нашето производство, околу тоа што и колку ние можеме да понудиме. Извонредната понуда на експонати, изработени според најсовремени стандарди, го привлекува вниманието на посетителите и на деловните луѓе уште на стартот на саемот. Очекуваме деновиве да не посетат многу луѓе. Инаку, Јумис годинава одбележува 25 години од своето работење, во кое се содржани големи успеси и развој, кои го издигнуваат во самиот врв во индустријата за мебел во нашата држава. Најголемите признанија, според сопствениците, стигнуваат од големиот број комитенти кои ги препознаваат квалитетот и професионалноста во работењето и ја шират приказната за големите достигнувања на кочанската фирма. Денеска Јумис е бренд кој своето производство и работа ги организира на 7000 метри квадратни со престижен продажен салон во Скопје од 1450 метри квадратни користен простор. Фирмата има соработка со купувачи од Блискиот Исток, кои ги препознаваат уметноста и дизајнот на извонредно високо ниво, а плановите за во иднина се уште поамбициозни и соодветно развојно димензионирани.